политиките кои што ги креираме, ќе дојдеме со ребалансот на буџетот веќе следната недела, за да видите каква широчина отвора и на министер за финансии и на економските ресори, но и на сите други ресори при креирањето на политиките. Сите политики од економската сфера не имаат ниту еден цент, ниту едно дени од кредити за да бидат имплементирани. Ниту еден цент. Евроврзници, задолжување на домашен пазар, секогаш детално и транспарентно и така ќе биде и препорачувам на новата министерка да ги каже до детал каде ќе одат парите од секоја задолжување. Најчесто врзниците и задолжувањето во домашниот пазар одат за враќање на старите кредити кои што успеваат или за изградба на инфраструктура. Целото задолжување што го правим оди за инфраструктурни проекти. Финансирањето на плати, на пензии, на социјалните трансфери, на здравството, на се што е во државата е од собствени приходи. Точно е дека имаме кредити за железниците, имаме кредити за патиштата, имаме кредити за гасификацијата, имаме кредити за болниците и тоа се инфраструктурни проекти кои што враќаат пари назад. Оти во последните 10 години од 23% на 49% е пораснет државниот долг од бруто домашниот производ. Од 49% во моментот е 46,6. И ќе биде 50, 52, 53, заради тоа што ќе градиме патиште, нормално. Ќе градиме и железници. И ќе се движиме токму во тој правец. Заемот за клиничкиот центар во моментот е постапка на одлучување и да ја чека новата министерка. Синдикатот на банки австријски, кој што го понуди кредитот, е неколку кратен по-ефтин од условите од ЕБРД, Европска инвестиционна банка, од Светска банка, неколку пати по ефтин и во условите, и во висината на каматата. И се разговара, се преговара транспарентно, ќе се отворат сите понуди, доставија 7 понуди, се знаат сите кои се понудите, се работи за задолжување од 500 милиони евра за кредит за изградба на клиничкиот центар.